Возило горело во Штип, куќа, двор и нива во Лозово. Повредени лица нема. На 21 јули во 13 часот и 32 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека околу 13 часот и 30 минути на паркинг простор на улицата Виничка во Штип настанал пожар во товарно возило Фиат Дукато со штипски регистарски ознаки, сопственост на СТ, 66 годишен, од Штип. Повредени лица нема, екипата од територијалната противпожарна единица Штип го изгаснала пожарот. Се превземаат мерки за расчистување на случајот. Имено во истиот ден, малку подоцна, во 17 часот и 30 минути, во Одделението за внатрешни работи Свети Николе пак било пријавено дека од искрење на жици од електрична мрежа на ЕВН настанал пожар во дворно место од семејна куќа на БЈ, 79 годишно лице од Велес, во селото Аџематово, општина Лозово. Пожарот се проширил во нива и оштетил два пластеника со градинарски растенија, неколку родни дрвја и стреја од куќа. Повредени лица нема, а увид извршила увидна екипа од Одделението за внатрешни работи Свети Николе.